Утре со два натпревари и во четврток со еден меч ќе биде одиграно вонредното 12-то коло на плејаутот на женската ракометна Суперлига. Во рамки на оваа рунда слободна ќе биде екипата на Спарта, која е на врвот од табелата со 18 освоени бодови. Утре во спортската сала Цар Самуил во Свети Николе, ракометарките на Овче Поле ќе се соочат со Деспина во меч каде двете екипи ќе бараат излез од резултатската криза и враќање на победите. Овче Поле на последните пет меча има две победи и три последователни порази, а пак Деспина според формата од последните пет одиграни натпревари има победа, пораз, победа и два порази во низа. Натпреварот во Свети Николе ќе започне во 20 часот. Утре во Струга во спортската сала Тими Стружанка ќе бара четврта победа во плејаутот против Енерџијата шампион. Домашниот тим ќе биде фаворит против шампион кој во Струга ќе допатува по прв позитивен резултат во плејаутот, бидејќи има девет порази од девет натпревари и се наоѓа на дното без бодови. Натпреварот во Струга ќе започне во 19 часот и 30 минути. Колото ќе се затвори во четврток со натпреварот кој ќе се одигра во Битола меѓу Пелистер и Ѓорче Петров 2. Битолскиот тим е на второто место со 15 бодови, а пак Лавиците имаат 12 бодови и се наоѓаат на четвртото место. Натпреварот ќе започне во 19 часот. Во однос на табелата во плејаутот на женската ракометна Суперлига, Спартак е прв со 18 бодови, Пелистер е втор со 15 бодови. Екипата на Деспина е на третата позиција со 13 бодови, а пак Ѓорче Петров 2 се наоѓа на четвртото место со 12 освоени бодови. Тимот на Овче Поле од Свети Николе има 12 бодови и се наоѓа на петото место. Стружанка е шеста, односно претпоследна со седум бодови, а на дното без бодови е Шампион.